се доделуваат овие противпожарни возила за зголемување на оперативноста и ефикасноста на територијалните противпожарни единици во следниве градови. И тоа, на општина Штип доделуваме едно такво противпожарно возило, пикап, на општина Велес, општина Куманово, бидејќи Крива Паланка е територијална противпожарна единица во составот на Куманово, тоа возило иде на Крива Паланка, потоа доделуваме на општина Тетово, на општина Прилеп за потребите на општина Криво Гаштани. Со ова сакаме да помогнеме на професионалните територијални противпожарни единици да бидат максимално оперативни, а посебно внимаваме вакви помалечки возила да се доделат на оние општини каде што имаат тесни улички и каде имаат потешка пристапност на големите противпожарни возила. Значи, покрај ова исто така доделуваме и хидроулични апарати, реков, за не дај Боже, за да се случи некоја голема сообраќајна несреќа, и такви хидроулични сетови се доделува на Општина Кочани, на град Скопје и на Општина Гостивар. Мислам дека Дирекцијата за заштита и спасување и владата на Република Македонија постојано ги следа сите состојби, како и потребите на професионалните територијални противпожарни единици, и се обидуваме во рамките на можностите на дирекцијата и сето она што ќе ги добиеме како средства, максимално одговорно да ги опремиме истите територијални противпожарни единици, сето со една цел – навремено, ефикасно и квалитетно действување во одредени големи природни катастрофи.